a pie, vai. Tu ganhei na TV, que vai. Bog je danas na tvojoj strani, Како се чувствувате во Битол овој пат со оглед на тоа што секогаш сте наш драг гостин? Осеќам се како да живим овде. Се чувствувам како да живеам овде. Со Марио станавме големи пријатели, така што не можам да дојдам во Македонија, а да не дојдам во овој негов преубав клуб. Ова година се одбележува 40 години од Бијело Дугме, со повеќе концерти. Како помина таа голема турнеја? А ми сме задњих 4-5 месеци направил негде около 15 велики концерата. Последните 4-5 месеци направивме околу 15 големи концерти. Беше една прекрасна турнеја. Пред се по Хрватска, така што таму имавме 5 големи концерти, тоа во Загреб, Сплит, Риека, Пула, Осијек. Од оваа година започнуваме и со концерти низ Европа и тоа во Виена, а дури имаме и понуди за Дубај. За оваа година исто така имаме план да направиме 30 концерти. Тоа е долг временски период за обстојување на музичка сцена. Може ли да им откриеме на нашите гледачи која е тајната формула за долгогодишен успешен обстанок? Формула е само рад и рад. Формулата е само работа и работа. Јас имав многу среќа во мојата кариера. Моите почетоци како вокал започнаа во Дивле Јагоде. Нашиот развој беше по нагорна линија, уште со првите песни бевме добро прифатени. Потоа влегувањето во Бијело Дугме. Мене како вокал, како солист ми отвори многу врати, да и после Бијело Дугме имам шанса да размислам за своја солистичка кариера. Па и во таа фаза имав соработка со Лепа Брена, со Индира Радич, па издадовме голем хит. Имав прекрасна соработка и со групата 4 Аса, Владо Калембер, Рајко Дујмич. Изгледа мене некој постојано ме чува, па ме става во добри музички комбинации. Посетителите овде, а и на сите ваши концерти, едва и чекаат да запеат заедно со вас. Колку ви е значајна таа размена на позитивна енергија со публиката? А ја мислам да они осетат тоа енергија. Енергија певача. Публиката најубаво ја чувствува вашата енергија. Таа е неопходна за вашата кариера да обстане и да се гради. Убаво е да имате публика која што ве поддржува и го цени она што го работите. Морам да кажам дека после оваа голема турнеја и повеќе концерти, како и настапот во Битола, ќе одам повеќе денови на скијање и тоа во Словенија, Австрија и Италија. Ви благодарам многу за ова прекрасно интервју и ве поздравувам вас и вашите гледачи. Ве сакам. Молим вас.